Eden na jeden, vonedela 18.30 na Kanal 5. Znači bez vrata, čoveče, bez nikakvog problem. Toalet bez vrata izbiram. Ne mi ni treba vrata, ne znam. Tri raboti, znači bi probal da najdam nekakav način da ги zadržam луѓето што ги имам, а дел ако успеам да ги вратам и уште една работа ќе пробам битола да ја направам главен град на Македонија. Скно се ова локал патриот. Прво што прво да направам. Да не ми има дојдено, да не имам менструација, нешто некако се чувствувам чудно, не знам како ми е, да не сум во пиемес, нешто шуе ме луѓе на вода, да нешто сум нервозна, трпете ме сите, да ме трпите! Недела 18.30 на Канал 5.